Реконструкција на улицата 13 се реализира во селото Таринци, општина Карбинци. Според градоначалникот Виктор Паунов, за жителите ова е крупен инфраструктурен проект. Затоа што овој проект предвидува целосно одведување на отпадните води, атмосферска канализација, тротоарски решенија и целосно сообраќајни нови решенија на овој потек. И на некој начин е продолжување на сѐ она што следеше во изминативе години, а тоа е целосна урбанизација на селото Таринци и градење според урбанистичкиот план на ова населено место. Претходно решени се сите имотно-правни односи кои беа пречка реконструкцијата да биде завршена порано. Конечно е расчистена целава ситуација и започнувајќи со денес, очекувам во следниот период да имаме непречено одвивање на градежните работи, со тоа што во следниот период, во текот на летниот период и летниве месеци, да имаме целосно реконструирани две улици, тоа се улицата 3 и улица 13, која што се работи токму денес. Според Паунов, градежните активности на оваа улица се дел од програмата за работа во оваа 2026 година. Оваа активност е дел од оние планирани активности за 2026 година на општина Карбинци во делот на патната инфраструктура, а конкретно овој проект и оваа втора улица во низа е поддржана од страна на Министерството за транспорт и врски преку проектот од страна на Светска банка кој што е финансиран, оној лот 11 кој што е во тек.